Денеска почвиме со условите на Мухаммедун Расулуллах. Првиот услов послушност кон неговите наредби. Аллах Азza wa Jal вели во Куранот, кој ќе му се покори на пратеникот, му се покорил и на Аллах. Сура Ниса 80. Вториот услов да се одобри, прифати се што рекол Аллах Субханаху ва Таала вели во Куранот. Овие се докази. Ова ти е доказ. Аллах во Куранот вели, ова ти е доказот за овој, да се одобри, прифати све што рекол пратеникот салаллаху алейхи ва селем со потполно верување без никаков сомнеж. Тамам? Читај. Тој не зборува по својата волја, тоа е само објавата која што му се доставува. Значи сура Неџм, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Продолжи. Да се избегнува се што забранува и се што предупредува. Значи да се избегнува све што забранува, да се остави све што пратеникот салаллаху алейхи ва селем имат забрането, и тоа со доказ во Куран пак. Ето доказот, Аллах вели тоа што пратеникот ќе ви го даде, земете го, а тоа што ќе ви го забрани, оставете го. Значи све што ви им нареди, треба да го земите. Колку што можете треба да го направите или да го правите то. Све што ви забранува треба да се оддалечите одма. Зато велите. Посланикот салаллаху алейхи ва селем велит: "Ма амартукум бихи фату минху мастатa'tum." Тоа што ви имам наредувано, направите од тоа колку што можете. Колку што можете. Зашто? Зашто наредбата може да се исполнит до крај, може да не се исполнуваат. Зависи према могуćностите твои. Например, Аллах вели клањајте, посланикот има речено да клањаме како на нозе. Тамам, можеме сите да клањаме на нозе? Не можеме, затоа што имат болен, треба да клањат од седнат. Овде е колку што можете. Не можете од седнат, не можете од на нозе, од седнат, не можете од седнат, од лежење. Значи ова е да направиш колку што можеш од наредбите на пратеникот салаллаху алейхи ва селем. А да оставиш тоа што ти имат забрането одма. Зашто? Зашто можеш. Само страста твоја, тука е проблемот. Кај страстата, тој ти вели шејтанот и страстата, овие се две непријатели најголеми за човекот, шејтанот и страста, и нефсот. Третиот нефс амара бису. Нефсот, душата натре, што ти наредува за лошо. Така вели Аллах субханаху ва таала во Куран: "Инен нефса ла амаратун бису." Така го има створен Аллах човекот, нефсот негов, да му наредува и да го натера за лошото. Колку сите го знаат доброто, дека духанот не чините да го пие, така? Харам. Множинава знае дека е харам и знае дека нема никаква корист од тоа. Ама нефсот натре и страста негова, и тоа што се има учено за тоа, и сега се има правен завидлив во тоа, и зависен, го терат секогаш. После секој еден сат или некој ги швајцоват. Ич не го гасит. И така имам видено, некои луѓе ги швајцоват. До крај другото со тоа и не купи тој чахмак никогаш. Зашто за еднушка сабајле ќе го палит и после кој еден мотор што никогаш не се гаси. Оние камионите големи во Америка се кажува дека кога ги палит еднуш и дур да се расипет не се гасат тие мотори. И овие со овие цигари така. А знаат дека немаат никаков корист. Може да го остават, може. Така имат речено посланикот салаллаху алейхи ва селем. Тоа што ви забранува, одма да оставите. Значи можеш да го оставиш. Ама треба да си маж, да речеме. Со потполниот збор маж. Кога речеш едното го оставам за Аллах субханаху ва таала, е готово. Зашто Аллах го има направено харам. И најголемата поддршка за јаудиите е цигарето. Што се продава. Со тоа ти му помагаш ними, секој куршум што се убиваат нашите браќа таму, муслиманите, ти имаш во тоа, си сочесник тука си. Имаш и ти. Му имаш помагано ними. Зашто? Зашто цигарето, тие најголемиот бизнис го имаат од цигарето. Каде се пуши повеќе цигарето? Кај муслиманите, ако гледаме.
Ако гледаме, одите во арапските земји, ќе видите колку се пуши во арапските земји цигари, колку се купит. Претежно муслиманите повеќе пијат него чафирите. Зашто тие се плашат за здравјето нивне, тие сакаат да живеат повеќе во овој дуњалок. Овој колку ми пише на Аллах, толку ќе живеам. Со цигаре, без цигаре, исто е. И да не те наштети цигарето во телото, мадам што кај većiната штетит, хукмот се земвите од нива. Правилото се земвите од ними. An-nadiru la hukma lahu. Во фиқх велит оне што е ретко, тај нема правило. Што се дешават ретко? Ретко се дешават да остане некој да не му наштетит, да не му штети цигарето. Тамам? Веćината му прави штета. Како со алкохолот, што го имаме правилото исто. Четвртото. Обожува Аллах само преку начинот на кој Мухамед салаллаху алейхи ва Ова е јасно, вече го имам спомнато 1000 пати. Дека да се треба да се обожават пратеникот салаллаху Аллах субхану тааля само на начинот што пратеникот салаллаху алейхи ва салем го обожувал. Не како сакаш ти и да го сакаш на пратеникот салаллаху алейхи ва салем многу и да ставиш некој ибадет што нема врска во Куранот и во Суннетот, нема Аллах да ти го прифати и ти ќе имаш казна за тоа. Зашто ти не можеш да го сакаш повеќе од Ебу Бекар, повеќе од Омер, повеќе од Осман, повеќе дали цел живот го даде за да го бранат на пратеникот салаллаху алейхи ва салем. Целото богатство го даде за ова вера. Ние не сме во способност да даваме 5-10 денари за ова вера. Тој цело богатство му го ставеше на пратеникот салаллаху алейхи ва салем, му велеше овој за тебе, ја Расулуллах. Понаше се со овој богатство како сакаш. Ова е твое, немој да ме прашаш. Така велеше Ебу Бекр. Каде сакаш ти давај, каде што сакаш купи, исто како да е твое. Не треба да ме прашаш за ова богатство. И ти после ќе идеш ќе правиш некои ибадети, некои мевлуди, некои оно, што ти го сакаш на пратеникот салаллаху алейхи ва салем, а сунетите не ги кланеш после. Зикрот не го чиниш сабајле и на вечер. Куран не знаеш да читаш. Ти го сакаш после на пратеникот салаллаху алейхи ва салем повеќе од Ебу Бекр или Омер или Осман. Тамам. Продолжи на петтата. Читај го. Доказот за овај хадисот. Доказот за овај хадисот што го пренесуваат Бухари и Муслим од Аиша радијаллаху анха, која рекла дека го слушнала пратеникот салаллаху алейхи ва салем каде што вели: кој во нашата вера ќе воведе нешто што не е од неа, тоа му се одбива. Да. Овој хадис веродостоен хадис. Не само што тој што ќе воведе, тој секако дека нема да му се прифати, него во друг ривајет во Имам Муслим велит: "Мен амила амалан лейса алейхи амруна фахуа раддун." И оно што работит некое дело или чинит некој ибадет, го прави, него има тој воведено, него има тој новотарија ставено то во вера, него го има стигнато предходниците го прави и тој го прави. Вели посланикот салаллаху алейхи ва салем, и него нема да му се прифати исто како на првиот што го ставил овој ибадет. Значи и оној што го чини, тој не е крив, така го има стигнато предходници, криве овој сака да се доближи кај Аллах. Со тој ибадет нема да му се прифати. Така вели посланикот салаллаху алейхи ва салем во ривајетот на Имам Муслим. А овој ривајет што кој воведе нешто во вера, што овде што се спомнет, ова е и во Бухарија и во Муслим, во двата сахихи. Продолжи подолу Хасан. Петиот услов задолжително е да го сакаме Мухамед салаллаху алейхи ва салем повеќе отколку што се сакаме самите себе си, семејствата наши и метокот наш. Доказ за ова е хадисот кој се пренесува од Абдулла ибн Хишам радијаллаху анху. Бевме со Божиот пратеник салаллаху алейхи ва салем кога тој го фати Омер ибн Ал-Хатаб радијаллаху анху за раката. И Омар му рече: "О Божи пратенику, ти си ми посакан од се освен од себе си." Пратеникот салаллаху алейхи му одговори: "Не, се колнам во оној во чија што рака е мојата душа, се додека не сум ти посакан дури и од самиот себе си." Омер му рече: "Сега ти си..." Значи, него имаш исполнато иманот, Омер. Не ти е исполнат уште комплетен иманот, се додека да бидам кај тебе посакан и од тебе.
Тој како му рече, ја го спомнав и другиот пат. Во претходниот дерс, така, кога ги зедовме, што зедовме? Правата што ги имаат пратеникот салаллаху алейхи и обавезите што ги имаме ние према нему. Ми кажавме и сега немојте да мислите дека имам заборавено. Сега идеме на оваа точката што сакам јас да тука кај што сме стигнати со претходниот дерс. Хајде. Значи него имаш исполнато Омер. Омер се премисли, така? Мислеше во себе. Кога му рече пратеникот салаллаху алейхи го имаме објаснато овој хадис. Што му рече после? Сега Омер му рече, сега ти си ми посакан дури и од самиот себе си. Пратеникот салаллаху алейхи Пратеникот салаллаху алейхи веселем на ова му рече, сега Омере. Значи сега го исполни Омер. Сега го имаш исполнато, потполнен ти е иманот. Сега овде прашање дали ние го имаме пратеникот салаллаху алейхи веселем посакан. И е тој посакан кај нас од све, дури од нас. Овде се кога ќе ги гледаме после наредбите што ни ги има дадено пратеникот салаллаху алейхи веселем, колку ние ги исполниме тие наредби. Колку ние салават му носиме на пратеникот салаллаху алейхи веселем, колку ние го следиме неговиот суннет. Во јадење, во пиење, во облека, во пешачење, дури и за нашите потреби. То ти е љубов према пратеникот салаллаху алейхи веселем, кога го следиш него во све што тој има правено, а не со сечење торти. Мевлют мубарек олсун. Нема тоа не е тоа љубов према пратеникот салаллаху алейхи веселем. Љубов према пратеникот салаллаху алейхи веселем е да го следиш него во све. Во јадење, во пиење, во облека, во све што ти има наредувано, да му речиш слушнавме и се покоривме. Па ми иде тешко. Ако ти иде тешко, него имаш исполнато уште имано како што требит да е. Да бидеш како асхабите. Немој тие биле асхаби, ние немојме како ними, немојме ние како ними. Мојме, тие не биле, нема е објава, тие не биле пратеници. Барем со најслабиот негде, најмалиот асхаб негде што имаат правено некој дело да сличи со него. Ако не можеш како Ебу Бекр, не можеш да бидиш, немојме да бидиме како Омер, немојме да гледаш некој барем од асхабите во нешто да му сличиш. Во следење на пратеникот салаллаху алейхи веселем. Што веле шейхул Ислам ибн Тајмија рахимахуллаху таала? Шейхул Ислам ибн Тајмија рахимахуллах рекол да се сака Аллах азza ва џел поточно, да се сака Аллах и неговиот пратеник е една од најголемите должности на верата и еден од најбитните темели и највисоките принципи. Поточно кажано, ова љубов ја представува основата на секое дело од верата. Поточно кажано што? Ова љубов, значи према пратеникот салаллаху алейхи веселем, ја представува основата на секое дело од верата. Гледаш? Овде све е врзано. Секое дело од верата е врзано овде. Во љубовта према Аллах субханаху ва таала и во љубовта према пратеникот салаллаху алейхи веселем. Вие знаете дека сласта на иманот немат никогаш да ја осетиш, да ја укусиш додека да видите Аллах и пратеникот салаллаху алейхи веселем посакан кај тебе од све. Така велите. Пратеникот салаллаху алейхи веселем после кога ќе се стигне ова, првата следува втората. Ва ан юхиббал мар'a ла юхиббуху илла лилlah. Да го засакат на некој човек, на некој брат, не за некој интерес, дуњалошки интерес, не освен само за Аллах. И третото, ан якраха ан јауда фил куфри кама якраху ан юқзафа фин нар. И да мрзи да се врати во неверување, во куфр. Пак како што мрзи да се фрли во оган. Тако да мрзи. Тогаш сласта од иманот се имат исполнато со овие три, ако ги имаме. Ако не ги имаме, ни фалит дел од иманот за да се исполнит. Исто така доказ се и Аллаховите зборови, кажи, ако татковците ваши и синовите ваши и браќата ваши и сопругите ваши и родот ваш и имотите ваши кои сте ги стекнале и трговската роба за која стравувате дека нема да се продаде и куките ваши во кои пријатно се чувствувате и се помили од Аллах и неговиот пратеник
и од борбата на неговиот пат, тогаш почекајте додека Аллах својата одлука не ја донесе. А Аллах на грешниците нема да им укаже на вистинскиот пат. Сура Таубе 24 ајет. Коментира Ел Куртуби рахимуллах на овој ајет. Овој ајет е доказ дека задолжително е да ги сакаме Аллах и неговиот пратеник и затоа нема несогласување во уметот. Значи сите се согласни. Сите учењаци се согласни за ова. Сите се во еден збор. Дека морат Аллах и пратеникот салаллаху алейхи ве селем да се сакаат повеќе од све, дури и од тебе. Да дојд во ситуација да ти ведет тебе или пратеникот салаллаху алейхи ве селем, ке речеш пратеникот. Во предност ке му даваш него, како што го спомнав на историјата од асхабите, од други претходниот дерс. Како рече тој, не сакам пратеникот салаллаху алейхи ве селем таму во Медина, кај што е еден трн да го боцка, таму кај што е, а не да е во моето место овде да го убиете вие или да го малтретирате. Тоа е срце исполнето со љубов према пратеникот салаллаху алейхи ве селем. Зато така рече Абу Суфијан, што рече, нема видено, некој да го сака на некого како што го сака е неговите асхаби на Мухамед салаллаху алейхи ве селем. Нема видено така љубов, таков љубов. Сите поедени се во кај Кајсер, кај Кисра, кај другите што биле владари, нема видено таков љубов од луѓето за ними како за посланикот салаллаху алейхи ве селем. Се чуди како мој да го стигне до овој човек, толку да го сакаат асхабите. Зашто беше модест. Беше среден. Не сакаше да е над другите. Дури додека седеше пратеникот салаллаху алейхи ве селем со асхабите, не може да го запознае кој е. Кој е Мухамед? Мухамед, Абу Бекр, Омер, Осман, Али, кој е тука сега пратен? Исто, облечен како ними, не е седнат на стол, како царовите, за да се разликуваат од другите. Не, исто јадеше, исто пиеше. Освен што беше, му идеше објавата, тоа го разликуваше од другите. После и дека Мухамед салаллаху алейхи ве селем има предност пред секој близок. Во двата сахиха се пренесува од Енес радијаллаху анху дека пратеникот салаллаху алейхи ве селем рекол: никој од вас нема навистина да верува додека не му бидам посакан од татко му, од син му и од сите луѓе.